Градоначалникот на Кочани организираше прием за младата авторка на веб страницата која беше прогласена за најдобра училишна веб страница. Веб страната ја изработив преку кодови во програмски јазици, односно без користење на рачен темплејт и сите кодови беа рачно напишани. По изработката на веб страната имавме презентација во Скопје, во Министерството, и после презентацијата беше одлучено и нашата веб страна беше избрана како најдобра во државата. Ова е признание за училиштето, но и за талентот на младата авторка. Значи, ние прво секако треба да ги детектираме овие ученици, потоа, нели, да им помогнеме и секако Моника треба да биде пример за останатите ученици, секако дека, нели, многу е пријатно да се работи со ученици како Моника. За трудот на ученичката награда ќе добие и училиштето. А освен успехот на ученичката, односно на наставникот и на училиштето, наградата е интерактивна табла која ќе пристигне и ќе биде сместена во кабинетот по информатика, со што се унапредува наставата со најнови средства и помагала, а од сето тоа ќе имат бенефит учениците на нашето училиште. Инаку наградата Моника и училиштето ја добија на конкурс за избор на најдобра училишна веб страница, распишан од страна на Министерството за образование и наука.